Балада за непознатиот. Натаму, в поле битолско, чемре е врба проклета. Под врбата незнаен гроб. В гроб лежи војник непознат. Лежи од војна световна. Лежи и веќе земја со. Силна го тага изела, задека тука загинал. Никој крај него немаше. Вишното небо врз него, земјата скришна под него, над гробот врба стушена. А таде в гори зелени, в сума гробишта лежеа, дели и одбор јунаци, за татковината паднати. В полноќ се над ним дрвјата, од жалба силно свиваа, горските бистри езерца, силна светлина светеа. И од ним само вилите една по една идеа. Од гроб до гроб го дигаа. Јунак до јунак наоро. И кога сите минеа покрај врбата стушена, дели се запираа. Незнаен брат си викаа. Ја стани, море јабанец, наоро со самовили. Зора се зори, петлите скоро ке в село пропеат. А тој од гробот тепкаше. Дума врз дума чемерна. Минете, браќа, врвете. Не сум ви лика прилика. Кој умрел за татковината и за човечки правдини? Каде вас, братко, не гинел, со вас до векот живеел. Вие му песна пеете, вие го со песна жалите, така се сите раѓате и така си умирате. А тука, зошто паднав ја, зошто ме куршум прониза, зошто ме земја притисна, за кого лудо загинав? Кажете, браќа, кажете, кажете, па поминете, мене ме ништо не дига, мојата смрт е кара смрт. Дели глави веднеа, не меа само вилите, тешко на тия, горко им така што гинат на војна.